Почитувани гледачи, продължуваме понатаму с емисията. Имавте можност да ги проследите правите утрински вести и да се подсетите на оние настани, кои што му дадо белег на вчерашниот ден. А овде би сакала да ве подсетам никако да не го пропуштите денешното ново издание на вестите со почеток од 17 часот и се разбира да видите кои ќе бидат оние настани, кои што ќе му дадат белег на денешниот ден. А во продолжение во наредните неколку минути, исто така би сакал да ве подсетам дека слободно можете да се јавувате на добро познатиот телефонски број 612-313 да поразговараме, заеднички да го испиеме нашето прво утринско кафе, да поразговараме околу тоа каде сте дочекале 2013 година и се разбира како ви поминала старата 2012 година. Во продолжение на мисијата утринско будење во наредните неколку минути ќе имате можност да го проследите денешниот разговор со мојот денешен гостин. Денешното утринско будење го посветуваме на спортот, по-конкретно фудбал. А во утринското будење гостува Стефан Коцев, член на фудбалскиот клуб Брегалница во Штип. Стефан, добро утро и добре да ве емисијата. Добро утро, најнапред да ви се заблагодарам за поканата. Чест ми е што присуствувам во вашата емисија. Голем поздрав до гледачите на вашата телевизија, да им посакам срекна нова година и Сретни новогодишни и божични празници. Така. А еве, од кога започна да тренираш футбол, односно колку време веќе? Па со футбол активно се занимавам околу 9 до 10 години, уште од мали нозе. Така. Еве, ме интересира од каде желбата, дали може би има некој друг во твоето семејство кој што се занимава со футбол? Па желбата беше моја. Јас самиот се одлучив на овој спорт, немав никаков притисок од моите родители, а во мојата фамилија има спортисти, но тие се бавеле со друг спорт. Так. Каде тренираш? Во кој клуб? Па моментално се наоѓам во фудбалскиот клуб Брегалница во Штип. Так. Ајде да ги споменеме, односно да проговориме нешто повеќе за оние позначени утакмици, односно надпревари кои што ги имате. Позначени утакмици, да, ги има. Ќе издвојам една, пример, оваа година во купот на Македонија се најдовме со клубот на Работнички, кој беше и фаворит на тој надпревар, тој е фаворит за титулата, но сепак ние го победивме. Така? Го победивме и тоа е тоа. Еве, на што работите во моментот, на која активност? Па во моментот сме на кратка пауза. За околу една недела ќе продолжиме со тренинзите. Тренинзите ги извршуваме на помошното игралиште на градскиот стадион во Штип. Так. Еве, кога сме кај тренинзите, колку пати тренирате во неделата и како изгледа ден ваш тренинг? Во неделата тренираме секој ден, кога е припремиот дел, тренираме и почесто, по два пати во денот. Так. Еве, Стефане, јас предлагам овој разговор да го прекинеме, но само накратко, со цел да го проследиме вториот блок на реклами, па веднаш потоа се враќаме во студиото и продолжуваме понатаму. И овде би ги подсетила гледачите на Ирис Телевизија дека слободно можат да се јавуваат на добро познатиот телефонски број 612-313, доколку сакаат да поразговараат со нас. Продолжуваме понатаму, го следите вториот блок на реклами, па се враќаме веднаш. За топол дом, полн со љубов. Изберете мебел од Дрво Декор. Чувство кое се гледа. 20 години присутен во вашите доми. Дрво Декор Караврма. Нема да погрешите. Снег. Ветер. Магла. Немаме подобар начин за напредување. Затоа што гумите ја познаваат зимата. Центар за гуми, ТТГ Пит Стоп, гуми за сите видови возила од програмата на Мишелин, Клевер, Корморан, Тигар. За автомобили, комби, джипови со најпрофесионална монтажа, балансирање и полнење со азот. Во ТТГ Пит Стоп те најдете и гуми за камиони и автобуси од најреномираните светски производители Бриџстон, Фаерстон и Корморан. ТТГ Пит Стоп на влезот по населба Пребек. 101 Hair Care, меѓународно лицензиран центар за проблеми со опаѓање на косата. Софистицирана компјутерска анализа на косата и скалпот, клинички докажани производи и најсовремена апаратура одобрена од Американското биро за лекови. Строги меѓународни протоколи на работа. 7,9 милиони клиенти со решен проблем со опаѓање на косата ширум светот. Закажете консултација веднаш кај нашиот лицензиран медицински тим. Од 26 декември се до 6 јануари наредната година,
Дедо Мраз и Кожувчанка ќе бидат насекаде низ Македонија. Вие очекувајте ги и дочекајте ги. Дедо Мраз ке ве праша, кои се производите на Кожувчанка? А вие одговарате. Кој знае и има, подароци ке прима. Срекни новогодишни и божикни празници. Универзитетски ресторан. Вкусно мени и пријатна атмосфера. Со Зора Настов и Горан Гиго. Секоја среда од 20 часот. И група Бревис секоја сабота од 20 часот. Универзитетски ресторан. За совршена вечер. Повелен. Стоп! Време е за штедење. Се прашувате како? Со вградување на сончев колектор. Се прашувате од каде? Се разбира, од најдобрите. Enter Solar. Колекторски системи со капацитет од 100 до 260 литри и висококвалитетен резервуар од инокс, што овозможува температура на водата до 99 степени. Докажан квалитет. Најдобри цени. Enter Solar во Enter Sun, населба Сенја 3. Пица-ресторан Алберта, место со долгогодишна традиција. Препознатливи и единствени во градот со фурна на дрва. Мирисот на вкусните пици и пастремајли, приготвени од врвните мајстори, низ штипскиот сокак веднаш ве мами. Место со топол и пријатен амбиент. Пица-ресторан Алберта. Чувство на спокој и љубов. Почитувани гледачи, продолжуваме понатаму. Имавте можност да го проследите вториот блок на реклами, а моето следно прашање за Стефан е кои се вашите планови за воиднина, на кои активности ќе работите? Па за воиднина, да, имаме планови. Тоа е, ни преостанува вториот дел од сезоната, каде што имаме официјални надпревари, кои што се играат секоја недела по еден надпревар и ни преостанува еден многу важен надпревар, каде го достигнавме високо ниво. Тоа е во Купот на Македонија. Оваа година се наоѓаме во полуфиналето. Не се знае со кого ќе играме, но го достигнавме тоа ниво. Поочекуваме големи успеси. Така. Еве, ме интересира. Всушност сум сигурна дека постои интересна случка која ќе се има случано за време на тренинг или за време на надпревар и сакам таа интересна случка да споделиш заедно со мене и со гледачите на телевизија. Да, има повеќе случки, сепак ќе издвојам една, да, која ми остави најголем впечаток. Тоа е на утакмицата против Цементарница од Скопје, која што се одиграше во на стадионот во населбата Баби, на тој надпревар. Еден мој многу добар другар и клубски колега беше повреден, не можеше да настапи на тој дуел. Јас решив да направам еден гест, да облечам под дресот блуза со надпис неговото име. Така. И но тој мојот другар надпреварот го следеше од трибините. На тој надпревар имав чувство дека ќе дадам гол и постигнав два гола, но првиот гол кога го дадов го посветив нему, го соблеков дресот, тој се пријатно изненади. Се гледаше надписот. Да, се гледаше надписот неговото име и заедно го прославивме голот со него и со моите соиграчи. А другиот гол? И другиот гол исто јас го дадов, но го прославив со соиграчите и надпреварот ни беше важен и го победивме за 2:1. Така. Само успеси во секој случај. Еве, ме интересира, кој е твоето животно мото? Па, животното мото, секој ден да редиме нови успеси, едноставно секој ден да го живееме како последен. Така. Има ли Стефан неостварена желба? Па, неостварена желба, да, има, тоа е... Да играш за? Па да, да играм во некој поголем клуб, да навлезам во тие професионални води. Еве, омилениот клуб, кој е? Мојот омилен клуб е Барселона. Така. Еве, ајде малце за нова година. Каде ја дочека новата 2013 година? Па, новата 2013 година ја дочекав заедно со моите другари и другарки во ресторанот Везилка.
Си поминавме прекрасно. И то. Така. Си помина прекрасно за дочекот на 2013 година. А како ти помина старата, 2012-та? Успешно предпоставувам? Да, успешно беше. 2012-та година, во 2012-та година ги наполнив моите 18 години, так, го достигнав пълнолетството. Тоа беше една много убава случка, кога бев повикан од страна на репрезентацијата до 19 години. Заедно со мене беа и да ги поздравам Мартин Алексов и Бобан Николов, кој моментално се наоѓа во Академијата Хаджи Романија. Таму одигравме два надпревара со репрезентацијата на своје пријателски надпревари. Так. И пријатно бев изненаден од персоналот во хотелот, кој што ми подарија роденденска торта. Роденденот го прославив таму заедно со моите соиграчи од репрезентацијата и со тренерите. Так, навистина прекрасно. Еве, последното прашање за денеска, интересно, затоа што многу се зборува за тоа дека 2013 година ќе биде успешна заради број 13. Што мислиш ти, дали ќе биде така? Па би сакал да биде поуспешна, да редиме што е можно повеќе успеси. Но ќе биде баксозна или не? Па, не верувам. Тоа се само бројки. Добро. Стефан, јас ти благодарам што ово утро беше дел утринската програма на Ирис Телевизија. Некаде 15 на минути гледачите на Ирис Телевизија имаа можност да го проследат денешниот разговор. Се надам дека во иднина само ќе следуваат успеси како до сега, така и понатаму. И дека тоа ќе биде повод и причина повторно овде да седнеме и да поразговараме за сето тоа што се случува. А добро, фала. И јас пак да се заблагодарам за поканата и се надевам дека ќе се видиме пак во некоја наредна прилика. Така, ти благодарам уште еднаш. А не, почитувани гледачи, продолжуваме понатаму со емисијата. Ајде да ја слушнеме втората музичка номера за денеска, се со цел доброто расположение да не прати во текот на целиот ден. Уживајте.
slep sam o tom, o tom jer znam za uvek blizu si. I sve je kao pre, još si moj anđeo. U srcu devojka sa polja zelenih koju sam voleo. I vraća mi se sve i mali grad i moja devojka sa polja zeleni što ne znam gde je sad. Субтитры создавал DimaTorzok.